Брзата помош во Македонска Каменица има еден тим помалку од потребното. Недостосуваат и лекари и друг медицински персонал. Ова денеска како акутен проблем му беше посочен на државниот секретар за здравство Владимир Милошев, од кого беше побарано итна интервенција и решавање на проблемот. Таму од предвидени 4 тимови, во моментов се активни само 3 тима во итната медицинска помош, тоа значи дека недостасува доктор во итната медицинска помош, исто така недостасува и помошен персонал за кој што Министерството за здравство е спремно да даде согласност за вработување веднаш по овој период на избори, кој што согласно законот не е дозволено да се врши избор на умисно приемно. Иако во моментов специалистичкиот кадар во Делчевскиот здравствен дом не е алармантен проблем, тоа може да биде за година или две, зашто лекарите специјалисти се пред пензија. Од тука од здравство се бараат специализации и особено во делот на интерна медицина и неврологија. Возрастната граница е многу висока, веќе се сите пред пензија, така да разговаравме со државниот секретар околу специализации кои што ќе бидат потребни за оваа година и за идната година. Ние веќе направивме еден план, меѓутоа државниот секретар изрази желба да ни помогне да додадеме ако имаме потреба од други специјалности. При денешната посета на здравствениот дом Делчево, државниот секретар Милошев се запозна и со условите во кои работат овдешните здравствени работници, како и со опремата што ја имаат на располагање.